почитувани претставници на медиумите. Прво, благодарам за интересот и вниманието на вас, новинарите, кои што сте вечерва со нас, за да споделите информација, веројатно за првите кандидати во нашата земја, согласно одлуки на Централното раководство на најголемата политичка партија, Социјалдемократскиот сојуз, како наши преференци пуштени до општинските организации, кои што се конечни во одлуките. По седницата на раководството на партијата, сакам да соопштам неколку одлуки од првата фаза за објавување на кандидатите за градоначалници. Знае јавноста, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со граѓаните, ја креира најдобрата кадровска и програмска понуда. Кога зборуваме за најдоброто, до СДСМ беа поднесени 630 кандидатури за градоначалници и 5000 кандидати за советници, преку можноста за самокандидирање, но и во постапките во рамките на партијата. Големиот интерес е доказ дека вистинските политики на СДСМ и работата за граѓаните е препознаена. И уште еден показател дека навистина сме фаворити на локалните избори. По спроведените испитувања на јавното мислење, на мислењето на граѓаните, анализата и истражувањата, консултациите со нашето членство, целосно се завршени и со одлука на раководството дефинирани се првите 30 кандидати за градоначалници од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Дозволете да ги соопштам нивните имиња. Перо Костадинов од Валандово. Миликие Халими за Арачиново. Благојчо Шапов за Богданци. Зоран Зимбаков за Бусилово. Велимир Смилевски за Бутел. Маријан Јанев за Василево. Сашо Јанковски за Вевчани. Ивица Димитров за Виница. Роберт Бешовски за Градско. Горан Трајковски за Делчево. Лазе Петров за Демир Капија. Анго Ангов за Дојран. Борче Гиевски, Зелениково. Јордан Насев за Карбинци. Филип Темелковски за Кисела Вода. Благојчо Илиев за Конче. Томе Христовски за Крушево. Аце Велковски за Лозово. Медат Куртовски за Маврово, Ростуша. Љубе Кузмановски за Новаци. Костадин Георгиевски за Охрид. Елизабета Зелениковска за Петровец. Славчо Пандурски за Пехчево. Драган Анастасов за Пробиштип. Живко Гошаревски за Ресен. Стојан Николов за Росоман. Жаклина Јовановска, Старо Нагоричене. Горан Стојановски, Чашка. Сашко Николов за Штип и Петре Шилегов за градот Скопје. Почитувани, ме радува тоа што одлуките здружено ги носиме заедно со оние што најдобро знаат која личност е најдобриот избор за нивната општина, граѓаните. Пресудни за одлуките беа анкетите спроведени помеѓу граѓаните на овие 30 општини. Сите овие кандидати за градоначалнички и градоначалници, кои ги објавуваме во оваа прва фаза, се дел од најдоброто, блиски до граѓаните, чесни, одговорни, со конкретни планови и решенија. Нема поголема чест и обврска да им се служи на своите граѓани. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија тоа во овие изминати години го правеше најдобро што можеше и ќе продолжи да го прави уште подобро и во иднина. Како ги завршуваме останатите анкети, истражувања, анализи и како се носат одлуките на раководството, така и тие одлуки ќе ги соопштуваме. Не станува збор за фаворизирани општини, на пример, за општините со кои со сигурност знаеме дека ќе победиме, како Струмица, Центар, Куманово, Карпош, Крива Паланка и други, ќе ги објавиме во следните фази, затоа што за нив и постапките ќе ни завршат крајот на овој месец и средината на следниот месец август. Што значи, кон почетокот на следниот месец ќе објавиме уште една група на потврдени кандидати за градоначалници во втората фаза, а очекувањата се до крајот на август да бидат објавени комплетно сите кандидати за градоначалнички и градоначалници во сите општини каде Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе номинира свои кандидати. Во тој период за очекување е да бидат затворени и листите за советници. Внимаваме на вредностите, на родовата и младинската застапеност, на концептот едно општество за сите, односно застапеност на советнички и советници од останатите етнички заедници, лица со попреченост и слично. Целиме кон највисок степен на внатрепартиска демократија, затоа што тоа повлекува демократски напредок и на останатите политички субјекти, но и на општеството во целина. СДСМ е прв во носењето на промените, прв во храбрите одлуки, тоа е така и овој пат. СДСМ и на овие локални избори излегува со најдобрата понуда за секоја општина и преку кандидатите за градоначалници, но и преку кандидатите за советници. Тоа е рецептот за нови успеси, за подобар живот на граѓаните во секоја општина. Ние сме партија која постои за граѓаните и наш приоритет е да бидеме нивен сервис. Затоа СДСМ е најдоброто за секоја општина, за секој град, затоа СДСМ е најдоброто за Република Северна Македонија. Благодарам.